Според последните информации на здравствените власти, од направени 2813 тестирања, регистрирани се 509 нови случаи на ковид-19, во Скопје 285, Прилеп 37, Кавадарци 29, Охрид 24, Велес 16, Тетово 11, Битола и Крива Паланка по 10, Струга и Гевгелија по девет, Куманово и Неготино по осум, Кочани и Крушево седум, Гостивар и Штип по шест, Ресен, Делчево и Берово по четири, Пробиштип, Кратово и Богданци по три, Свети Николе и Валандово по два, додека во Струмица и Радовиш по еден нов случај на коронавирусот. Починати се девет лица, четири пациенти од Скопје, по еден од Охрид, Куманово, Кочани, Делчево, Демирхисар. Од пријавените смртни случаи сите се починати во болнички услови. Вкупната бројка на ковид диагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 99.917. Бројката на оздравени пациенти е 90.096, на починати е 3085, а бројот на активни случаи во моментов изнесува 6736.